Катица Јанева нутеја помина во истражниот затвор во Шуто Оризари. Од управата велат дека таа не е сместена во Хашкото одделение, туку во посебен оддел, за да нема контакт со другите осумничени лица од случајот рекет. Директорот на затворот Еса Драхиќ вели дека тоа е стандардна процедура и додава дека Јанева била и на преглед, а здравствената состојба е добра. Сместена во друг одел, тој што одговара тоа што на профилот кој што направен за неа. Она сепак била специјална јавна обвинител, не смееме да ја ставиме со било кога во просторија. И сместена со личност која што тотално одговара на профил на луѓе што треба да бидат заедно во една иста одеја. Една од работите што ги вршиме со секој ново доведено лице, извршена е овој преглед е завршен. Таа се доаѓа со дијагноза во коректна здравствена состојба со оглед на тоа што и се случило, нели, и овој и смртта на мајки, окей. Јанева утринава со полициска придружба беше превезена до Гевгелија на погребот на нејзината мајка која почина во текот на вчерашниот ден. По 20 на минути поминати во капела во Гевгелија повторно е вратена во затворот во Шуто Оризари. Адвокатот Стеван Павлевски која застапува Јанева за Канал 5 вели дека до крајот на денешниот ден ќе поднесат жалба на одредениот притвор. Од СЈО пак прва со официјален став за притворот на Јанева излезе Фатиме Фетаи, која минатата недела за Канал 5 потврди дека се конфронтирала со неа во врска со претресите на обвинителите при влезот во институцијата. Фетаи кажа дека ќе продолжат со застапување на предметите во судница, а кривичната одговорност на Јанева не смее да биде изговор за тие да престанат со работа. Евентуалната индивидуална кривична одговорност на еден од обвинителите во СЈО не смее да биде изговор, односно оправдување, за да се заборави целокупниот криминал кој што беше направен во нашата држава во последниот период, тоа да се заборави и ние да ја запреме нашата борба. Тимот на СЈО е во целост посветен на борбата за правда и ние продолжуваме со она што е наша работа. Застапување на предмети во судница. Притворот на Јанева за случајот рекет и беше одреден на барање на јавното обвинителство за злоупотреба на службената положба и овластување. Таа вчера во 13 часот беше спроведена од нејзиниот дом со полициска придружба кон просториите на специјалното јавно обвинителство, каде при претресот беше одземен нејзиниот личен компјутер, за потоа повторно да биде вратена дома, каде што беше одземен мебелот во вредност од 5000 евра за која обвинителството велат дека го примила како награда за да му олесни позицијата на Камчев во случајот Империја. Во кривичниот суд влезе преку судската гаража, од каде по повеќе од 4 часа замина за затворот во Шуто Оризари.